Националната платформа за женско предприемништво потпиша декларацијата за подршка и соработка со ректорот на Универзитетот Гоце Делчев од Штип, од која што очекуваме позитивни резултати. Имено од самиот ректор добивме дозвола за вклучување на темата женско предприемништво во рамки на образовните програми на ниво на универзитет, од кој што една од сегментите на кои што сакаме да работиме во рамки на проектот оваа година се токму младите, за кои што сметаме за да побудиме некоја иницијатива кај нив или некоја заинтересираност, темата на женско предприемништво или општо предприемништвото треба да биде дел уште од нивните образовни програми во рамки на формалното образование.